секогаш е корисно да се одржи средба со амбасадорот на Соединетите Американски држави во Република Македонија. Разговаравме се, разбира, тоа што е очекувано за актуелната политичка состојба во државата. Разговаравме многу за што значат овие потези на опозицијата, најмногу разговаравме за тоа која е стратегијата на опозицијското действување понатаму откако ќе се вратат мандатите, што тоа значи за опозицијата, што значи за Македонија, што значи за демократијата во Република Македонија. Од моја страна беше покренато прашањето за тоа што мислеше премиерот во своите изјави и на пресконференцијата и на настапот на прославата на плоштад, која беше пораката со тоа дека ќе биде нели целосно посветена состојбите во општен центар, дека како што кажа премиерот ја сватил пораката од граѓаните. Се надевам дека тоа не значише дека тој ќе продолжи уште повеќе со притисок кон општен центар, туку дека ќе продолжи, односно ќе направи некоја нова тактика, тоа е да разбере дека неговото действување во општен центар не само што носи штета на неговата партија и на неговиот резултат, тоа е помалку битно, туку носи штета на граѓаните кои што живеат во општен центар. Кој беше ставот на Полуболерес околу целова ситуација политичка во државата? Па се разбира за тоа, ќе треба него да го прашате, аз не сакам да ги коментирам деталите, особено од соговорниците во вакви ситуации, меѓутоа битно е што тој истакна дека секогаш е добро да имаме опозиција која што ќе контролира работата на владата, без разлика која е на власт, без разлика која е во опозицијата, и што е битно што за мене, како граѓани се зборуваме, најбитно што Соединените Американски држави понатаму ќе внимателно ќе прата што се случува на нашата политичка сцена. Дали ви бе дадени сугестии да се вратите евентуално во парламентот, како да настапите понатаму? Не, немаше мешање во нашите одлуки, туку само разговор што тоа значи, кои се нашите намери. Едно прашање логичко кое што не само што доаѓа од него, туку доаѓа од граѓаните, они особено тоа нешто гласа за нас како опозиција. Кои се следните чекори, која е таа стратегија што ние ја правиме за да ја оствариме најважната цела, тоа е да имаме навистина функционирање на демократијата во нашата држава. Да, која е стратегијата? Стратегијата во овој момент не може да се донесе, јас ги очекувам, ја очекувам завршницата со Конгресот во СДСМ, па потоа да седнеме да разговараме, и тоа ние треба многу бргу да искочиме како опозиција, се зборам, со таа стратегија, затоа што тоа го барат не само оние што гласа за нас, туку го барат сите во Република Македонија. Опозицијата мора да има јасна стратегија ако сака повторно да ја врати до вербата во себе. Фактички имавте брифинг во врска со тоа што се случува? Па можете и брифинг да го нарачете, секој што спремен да слушам сугести од секој, зашто не од амбасадор на една исклучително битна земја. Меѓутоа, ова се секојаш пријателски средби и мене ми значи исто кога на секојаш ке слушнам дека САД ја подржуваат нашата земја, бидејќи по изборите во Грција се надам дека ќе се создадат подобри услови за да се реши името. Денеска во овој момент Груевски има апсолутна и позитивна атмосфера околу себе да влезе во конечно решавање на името. Има апсолутна власт, има опозиција која што он како што сакаше нели не е доволно силна, но има опозиција која што секогаш ќе подржи решавање на овој проблем. Мислам дека по изборите во Грција, бидејќи не зависи само од нас, нели зависи од другата страна, мислам дека ќе се создадат услови да видиме конечно некакво помрднување од мртвата точка во која што се наоѓаме и ние и нашиот јужен сосед. Дали можете да не кажете за некои конкретни сугестии, ако добивте некои конкретни сугестии од амбасадорот? Па, врска со... мислам дека не е коректно да ја интерпретирам неговата визија и што тој мисли, најдобре не го опишувам. А како го оцени потегот, вашиот потег? Велам, немаше оценки, немаше мешање, туку едноставно само разговаравме за тоа кои се нашите планови. Врска со уредувањето на мандатите на кандидатите за претеници од опозицијата, дали постои и опција кандидатите за претеници од ЛДП да настапат самостојно од Унија на СДСМ? Каков е ставот, коничниот став на партијата тоа? Па вчера ги информиравме медиумите, односно јавноста, дека ЛДП донесе одлука да ги врати мандатите. Имавме само еден член од Централниот одбор кој што беше против, имавме тројца воздржани. Јас се радувам кога не се носат едногласни одлуки. Сакам и понатаму во мојата партијата која што сум јас председател, да видам и различно размислување. Но сите останати убедливо, значи 99% гласа за враќање на мандатите. Така да тука
нема никакви дилеми. Кой беше против? Бранка Станоевска, кој значи нешто член на, на Централен одбор, со едно размислување дека партијата треба самостојно делува. Јас сакам да има влада, па и луѓе што така размислуваат. Нашиот договор со СДСМ заврши. Ние имавме подпишан договор за настап на локални избори, на председателски, на парламентарни. Требаше по тој редослед, знаеме сите дека последните две се случаја заедно. И по конгресот следуваат разговори со нив. Што тие размислуваат, а ние да донесеме одлука како понатаму ќе десуваме, но дефинитивно се разбира, ние ќе бидеме опозицијска партија.